Станислас Вавринка е новиот шампион на отвореното првенство на Соединетите Американски Држави. Швајцарецот во финалето со 3:1 во сетови го победи најдобриот тенисер во светот, Новак Џоковиќ. За Вавринка ова е трета титула на големите тениски турнири, покрај US Open. Тој минатата година го освои Ролан Гарос во Франција, додека во 2014 година триумфираше на Австралија Open. За сега нема победа само на Вимблдон. Швајцарецот покрај 2000 бода заработи 3,5 милиони долари. Во женска конкуренција пак, германката Анжелик Кербер е победничка на Гренд Слемот US Open, откако синоќа во финалето беше подобра од Каролина Плишкова со 2:1. Добрите игри и победата во Њу Йорк на Кербер ја овозможија да се искачи на првото место на светската ранг листа. Неприкосновената Серена Вилијамс по цели 186 недели е симната од врвот во женскиот тенис, а подвигот го направи Анжелика Кербер со триумфот во Њу Йорк. Серена на врвот на женскиот тенис се враќаше шест пати, а последниот пат тоа го направи по триумфот против Петра Квитова на турнирот во Доха во 2013 година и оттогаш повеќе од три години го држеше врвот. Воедно таа е највозрасната тенисерка што некогаш била на чело на ВТА листата.